слушатели кои што се на универзитетското радио. Добро вечер за сите оние кои што може би моментално се вклучуваат на Facebook. Добро вечер за сите оние кои што не слушаат и за Тони. И за мене нормално, па како не, јас чекам си го кажам моето и да им посакам добра вечер на нашите слушатели, кои што можат да не слушаат на радио, во кола, каде и да се, можат да не следат во живо на Facebook, можат да не следат на радиото, да го слушаат на Аляска, ако имаат интернет. На Аляска, да. Таа чудесна, тој чудесен изум на современото време, значи, навистина имаме извонредни технолошки можности и ние се обидуваме да ги користиме. Добро вечер за сите кои што не слушаат, кои што веќе реков, и сите кои што еве ова вечер ќе бидат со нас и сакаат можеби да слушнат нешто што е извонредно актуелно. Пак сме Игор со многу актуелна тема. Така, тема која што... Дали и Штип дише чист воздух или дали и Штип дише загаден воздух? Ние така ја дефиниравме. Меѓутоа, нели на некаде на средина од ова издание ќе откриеме точно што се случува и каков е квалитетот на воздухот во Штип. Предпоставувам дека сите ги интересира, многу малку се зборува за тоа, затоа што се предпоставува дека во Штип воздухот не е толку многу загаден како за Скопје и затоа што сите зборуваат многу повеќе за Скопје, така? Скопје, па некогаш чудно ќе се споменат и некои други градови, меѓутоа генерално, Игор, мене ми се чини, верувам дека е согласен дел од нашите слушатели, дека јас имам впечаток дека ние сите, вака кога се говори за нешто, на Скопје не име се едно со овој загаден воздух. Абсолютно. Ниту на те товчани, ниту на... Тоа е сериозна работа. Ама мене ми се чини во оваа држава, кога ние не чувствуваме тука, многу не се секираме. Го гледаме како проблем на некој друг. Да. А воздухот не разбира за... Се движи, нели? Да, не разбира воздухот за... Нели, граница некаква. Нема граница, нема за него, за него и за нашата радиостаница. Да се разбереме. Така, така да, сериозно треба да се земе предвид се ова што ние го имаме како состојба со загадувањето. Иако, за жал, мора да признаеме дека енормно... Енормно се употреба зборот на енормно зголемено, па кој ќе кажат вечерва не се дише во Лисиче, се кликаат тие, се кликаат тие текстови, така? Не ми говори за кликање текстови, ќе отидам на друга страна, на крајот нешто ќе споменам можеби за еден сајт, ама се клика тоа, да, и упорно луѓето па сликаат како има од водно, како на водно има сонце, долу се гледа облак над Скопје, и тоа е слика која што е присутна долги години. Јас паметам кога сум студирал, јас Скопје беше на некој начин, многу често беше и Скопје во магла. Да. Ќе започне некаде ноември до. Меѓутоа и за тоа ќе слушнеме во вечерва, за тоа дали кога гледате дека е магла и кога гледате дека е загадено, дали впрочем станува збор за загадување? Дали го гледаме ние загадување? Дали го гледаме загадувањето? И тоа како го чувствуваме сето да, тоа? Но морам да признаам дека навистина кога нешто не тангира, ние многу не се секираме и ние во Штип на пример си велеме тука нема проблем, види ги Скопје и се смееме дури некако. Mm-hmm. Не ние, ама генерално голем дел од граѓаните така размислуваат. А загадувањето сепак е, ке слушнеме од изјавите, незгодна работа, дека е лошо, дека се бори цел свет против загадувањето, ние некако потешко се бориме против загадувањето. Токму затоа велам дека ова е актуелна тема, а како е Штип и што е Штип во тој поглед, и тоа ќе го слушнеме. Имаме многу интересни изјави. Да, имаме, да најавам на стартот, за ти го сподели веќе видеото, тоа не чисто да знаеш. Благодарам многу. Чисто само да најавам со кој зборувавме за оваа тема, ние цела седмица се подготвувавме, баравме луѓе кои што се најсоодветни да ни кажат дали Штип диша загаден чист воздух, дали се е во ред и дали треба се загрижиме. И што е загадувањето? Што се тие чести? Што се честичките? Денеска слушнав конечно и за PM 2 ли беше? 2,5, да. 2,5. Да, да. Уште поопасни. Уште поопасни, зашто се помали. Зборувавме со градоначалникот на Штип Благој Бочварски. Зборувавме со Владко Чинговски, кој што е експерт за обновливи извори на енергија. Зборувавме со Дејан Мираковски, професор доктор Дејан Мираковски, кој што е раководител на лабораторијата Амбиком, која што пак е одговорна за
проверка на квалитетот на воздухот на цела Македонија, вклучително и во Штип. Врши мерења секаде и да. Официјално пред некој ден јас видов објавуваат луѓе за Штип и сумаредно позитивни податоци. Токму од оваа така? Лабораторија речи си на нула. Благодарение на ветерот. Да, потоа зборувавме со Даме Димитровски, кој што е исто така професор, меѓутоа експерт за експерт за мотори со внатрешно согорување и кој што ни зборуваше од аспектот дека дали и колку моторите со внатрешно согорување автомобилите го загадуваат воздухот. Се на се мислам дека интересни гости кои што ќе ни објаснат што е загадувањето, како се случува, како се справиме со него, дали имаме загадување во Штип и во околината или на места на кои што се мери и на крај на краиштата што во иднина. Значи, да, дали можеме да се надеваме дека ќе остане вака постојано или пак може би ќе се случува проблеми со воздухот и кои се плановите? Препорака за нашите слушатели, они кои што ќе не гледаат во живо на Facebook, на стриминг, да слушаат затоа што ќе имаат што да слушаат, посебно од аспект на тоа да колку сакаат некош да коментираат. Да не испадне, ние, знаеш, ќе видиме облаци, магла, ау, загадено е. Магла. Ќе земеме апликација, ќе симнеме на мобилниот телефон и ќе мериме, како што видов синоќа во Скопје, видете колку е овде, значи, некоја апликација симната на интернет, дека тоа слично ме подсетува на она дека вода проверил некој дека има осиромашен ураниум во домашна лабораторија. Значи, за да слушнеме, многу интересни информации за да знаеме кога ќе говориме за загадувањето, како да говориме. Да не говориме затоа што некој ќе ни каже тоа да го споделиме од политички причини, па така ми одговара. Да не говориме за да предизвикаме кликање на веста на интернет, да заработиме пари со кликањето. А такви има една убава новинарка, за жал, така штета е што такви наслови става, искрено ти кажеш. Не знам за кој збориш. Мажот има прекар по едно македонско традиционално јадење. Така, ќе ти текне сега. Сарма. Окей. Не, значи имате еден сајт кој што такви постојано и ќе ти кажам на крај, ако имаме време за еден наслов од овие дени што не е поврзан со загадувањето, ама изворено интереси. Може и вон од програма, не е битно. Значи, сакам да кажам дека има што да се слушне за да разбереме малку повеќе за што збориме кога збориме за загадувањето. Така. Бидејќи јас денеска се најдов себе си овие дени во ситуација кога ги снимам разговорите, дека не знам доволно ни јас. Иако па затоа сметам ние... дека следам. Затоа ние истражувавме, затоа потрошивме една недела. Затоа потрошивме една недела да ги собереме сите овие изјави, сите овие луѓе да ги сконсултираме, да ги прашаме сите што знаат, нели? Така. А Игор и Сашо, бидејќи се и Александар, бидејќи секој ден се преку еден ден се во Скопје, знаат како е загаден воздухот таму. Јас тоа баш не го почувствував. Но добро, мислам дека може. Ајде, дојдеме, дојдеме полека со снимки. Најпрво јас предлагам да слушаме Дејан Мираковски, кој што зборуваше, ги објаснуваше, да речам, овие PM честички, да, кои што на многу луѓе не им се јасни што е тоа сега. И само знаат, PM10 честички, концентрацијата на PM10, PM10 и што е сега тоа, како функционира, колку тие може да се движат во воздухот и така натаму. Многу добро објаснува професорот Мираковски. Ајде да го слушнеме. Разликата меѓу димензиите 10 микрона и 2,5 микрона е дефинирана врз основа на физиолошкиот ефект кај луѓето. Значи, PM10 генерално може да ги влегуваат у торакалниот дел, а не у алвеолите на белите дробови. Значи, човекот има заштита природна, у носот, грлото, мукозната мембрана, тоа е се влажно и генерално успева да сопре одреден дел од тие честички и да ги изфрли назад. А најситните PM2,5 и затоа сега поголем фокус на здравствените ефекти од PM2,5 се дава, стигаат до алвеолите и може да се тие штетни материи пренесат директно у кровотокот и може да има многу понегативен негативни влијанија врз здравјето на луѓето од колку PM10. Како се движат во атмосферата? На време мене ми е помалку и да речам чудно, загаден е воздухот во Кочанија, не е загаден во Штип, а тоа е многу релативно мало. Па ја ви спомнав дека големите честички се движат, тие PM10 се движат од 100 до
стотина метри, 50, 100 метра, зависно од струењата и до и од населба до населба може да имате големи разлики и од неа од град до град. А PM 2.5 можат многу да лета, многу подолго да се движат и, например, можат силни струјања, високи струјања ги викаат, може да ги дигнат од атмосфера, од зоната на Сахара, па да не ги донесат која ви паѓа жолтеникав дошт, што не е редко за Македонија, нели на колите, па не ги прилично често. Значи, тоа са честички, ситни честички донесени од природни извори, донесени од некаде многу далеко. Да, во претходните изјави, мислам дека и во наредните, професорот Мираковски објаснува дека нели можат частичките да бидат и природни, нели има и природни частички кои што се штетни за нас, меѓутоа има нели частички кои што ги произведува човекот. Да, и споредува со тоа дека може оние жолтите кафеави дождови кои што доаѓаат од Африка, и мислам дека и тоа е дел кој што е исто така интересен. Саше, дали мојот микрофон се слуша? Да, супер. Ме слушаш? Јас не се слушам. Океј. И интересно, интересни се сите овие аспекти на загадувањето, затоа што ние се обидовме да речеме да ги зафатиме повеќе аспекти. Еко денеска мислам дека се одржува протест во Скопје токму на оваа тема, од друга страна се има и состаноци, веќе се анализира состојбата особено во Скопје за тоа, за загадувањето на воздухот. Инаку морам да споменам, кога зборуваме за оваа тема, дека загадувањето на воздухот не е само проблем на Македонија, на Штип, на Скопје, на Битола или на било кој друг град во кај нас, туку е генерален глобален проблем. Па ако се сеќаваш, Игор, ако се сеќаваш, навистина ние имавме ситуација во Пекинг, кога започна Олимписките игри. Се сеќаваш како беше, не можеа да трчаат луѓето. Да, значи беше во прашање дали ќе се одржат воопшто Олимписките игри. Пекинг е еден од најзагадените градови. Така е. Инаку велат дека најголема мера предизвикано загадувањето од горење на фосилни горива и го скратува очекуваниот животен век на планетата за 1,8 години по човек. Значи, благодарение, да речам, или за жал поради загадениот воздух, луѓето живеат, да речеси, 2 години помалку од колку што би живееле ако воздухот не е загаден. Има направено една анализа за колку загадениот воздух го намалува животниот век. Во Македонија, да речам, генерално на ниво на Македонија се уште не сме алармантна, не е на алармантно ниво, меѓутоа во Скопје да, и она што го зборуваше професорот Мираковски сега што ослушнавме, дека голем дел од тие честички не можат, еве мене што им беше чудно, дека на вели од населба до населба може се разликува загаденоста на воздухот, токму поради тоа што голем дел од тие честички се малку потешки, се таложат многу брегу на земјата. Да, дека може да се случи тука и на 100 метри натаму да нема загаден. И затоа се мери нели кога има концентрација во еден подолг период. Но да исто сега, значи ние говориме да сватат луѓето зошто е важно да се говори за се ово и зошто мислиме дека е важна темата, затоа што цел свет веќе говори за борба против климатските промени. Ние уште, кога ќе дојде ноември, октомври, ноември и до февруари, март, и готово, ќе почнат политичарите, ќе почнат политичките активисти, партиските војници, и готово. Значи, никој ништо не направил за загадувањето ваму таму. Да. И тогаш почнува да се најавуваат мерки и до другиот ноември. Ја често зборувам дека ние, да, еден од најголемите проблеми, и тој ќе слушнете во делот од снимките, дека е горењето на дрва, кое што се уште е начин на загревање на најголем дел од населението. Зашто не можеме да ги обвиниме? Така, јас велам дека... Не ние, него воопшто. Нашите деца или внуци ќе ни се смеат за тоа, мислам, ќе биде, баш прашањето ќе биде, чекај, во сред соба сте палеле огин. Значи, во сред соба имате вака огин гори. Баш ќе им биде чудно, предпоставувам. Се надам дека до тогаш нема веќе да се употребува како начин на загревање. Одиме со втората снимка. Многу често во Скопје кога се прават слики или во Штип, знам и во Штип имам видено колку многу магла има во одредени области, па над одредени населби под Исарот сликаат и така натаму. Е, сега прашањето е дали загаденоста може да се види со голо око. Тоа е многу интересно прашање, затоа што луѓето често мислат дека можат да ја видат загаденост и ако има магла, дека тоа е загаден воздух. Според експертите, според професорот Мираковски, не е баш така. Ајде да слушнеме неговата изјава.
Тоа PM10 и PM2.5 се однесува на големината, на еквивалентниот, се вика еквивалентен аеродинамички диаметр. Значи честичките заедно со воздухот прават дисперзна смеса, у која што за да лептат, они мора да се доволно ситни, мора да се доволно ситни за да може нели да останат во атмосферата. PM10 или еквивалентен аеродинамички диаметр од 10 микрометри, се честички кои што зависно од нивниот вид, нели од потеклото, на пример ако се од минерали, од карпи, би требало да се нешто потешки, па релативно брзо ќе се исталожат од атмосферата, ако се од друг материјал кој што е полесен малку поспоро, меѓутоа тоа се покрупни честички кои што не патуваат многу далеко од изворот, се работи за стотици метри, километар, зависно од атмосферските услови. Значи на посилен ветер тие ќе бидат однесени нели подалеку. Меѓутоа пак PM10 честичките, значи да се разбереме, се нешто покрупни честички. Инаку ни тие не ги гледаме, што е многу важно, не ги гледаме со голо око. Со око ви, не може да се види. PM честичките суспендирани во воздухот, не може да ги видим. Тоа од 20 микрони надолу ние не може да гледаме. А за да ви биде појасно, например, зрно песок на плажата е околу 90 микрона, значи ово е 10 пати помало од ситно зрнце песок. Или косата, влакното е од 70 до 100 микрона, значи микрометри, овоа се многу поситни и ние не ги гледаме, така да честичките кои што на нас влијаат и таа прашина која дигне ветро и така натаму, тоа се крупни честички кои гледаат облак прашина. Они се одржат дел ситни честички, али крупни честички од облакот прашина не се честички кои што... Тоа значи кој може скроз да биде чист воздухот, да ви изгледа чист, а да биде загаден. Да биде загаден или да не биде загаден, значи не може со голо око вие да осетите и затоа се мерат и системи се прават за мерење кои што се прилично софистицирани. Да, прилично софистицирани и системи за мерење и затоа зборувавме, многу интересни прашања се отворија со оглед на тоа. Затоа реков ја дека треба да се слуша. Да, и сите оние кои што протестираат често, сите оние кои што коментираат, оние кои што пишуваат прашете и за ова и за она нека слушаат малку да се едуцираат, знаат, ќе се сетат. Значи, навистина имаме ние Саше. Има многу интересни информации. Еве слушнавме дека ние мислиме дека можеме да видиме со голо око. Зашто велам? Значи ќе видиме магла некада, ова е загадено. Да. Еве во Штип, знаеш, често пати, знаеш кога се враќаме откочени, кога гледаме кај како се викаше депонијата, како чуре. И тоа добро, многу. Тоа е загаденост на воздухот, тоа е впрочем станува збор за чат. Да, да. Тоа да. може да биде, меѓутоа не знам сега за PM 5-10 тие честички дали ги има. 2.5. 2.5, да, дали ги има во воздухот. Инаку, како што кажавме, еден од најголемите проблеми, не најголем проблем, иако не може да се согласат целосно експертите околу ова. Да, да, има некој еве Чингоски. Ете тоа ќе кажам, да. Ние што ги консултиравме, не може целосно да се согласат. Едни велат дека горењето на дрва во домовите е еден од најголемите загадувачи, други велат дека не мора да значи. Ами има една друга работа. Јас денеска размислував, вчера односно разговаравме со Чингоски, и секогаш тој говореше нели да другите нови обновливи извори на енергија. Гледај што е интересно, ако овозможи државата на некој начин субвенционира друг начин на грејење, имаме двојна добивка. Тој кажа да. Пази, имаме двојна добивка. Значи, прво не се грееме на дрва и не го загадуваме воздухот многу, второ остануваат дрвата во шумите. Да, да. Значи, навистина е двојна. Само колку е сето тоа изводливо, значи речиси е несфатливо. Има и друго, и го говоревме. Пред 100 години се грееле само на дрва, најчесто. И да, меѓутоа имало многу. Ама немало индустрија толку, веројатно. Автомобили немало, да. Генерално од пред 50-100 години колку жители имал Штип, колку жители имал Скопје. Не може така се чиста спорел. Логика. Чиста логика се употребила. Ајде одиме со изјавата на Владко Чинговски, значи тоа е професор на електротехничкиот факултет, меѓутоа воено е и експерт од областта на обновливи извори на енергија. Долго време се занимаваше, беше директор на електрани на Македонија. Мислам, така, неки во Рек Битола беше едно време. Мислам, не сум сигурен. Како и да е, значи, многу упатен. Е упатен во проблематиката. Традиционално во Република Македонија било грејењето на дрва, така да не можеме да кажеме дека грејењето на дрва е основниот причинител за зголемување на загадувањето. Загадувањето на воздухот може да го третираме како и секоја физичка големина, зависи од тоа колку се создава и колку се уништува, односно колку тоа се на било кој начин, дали со проветрување, дали со
правилно урбанистичко решавање, дали со правилна локација на згради и така на така, се дозволува да имаме доволна циркулација на воздух, кој што тоа загадување кој што се јавува од, да речеме, изворите за загревање во домовите, би се одведувало надвор од местата каде што луѓето живеат. Што се однесува до домакинствата? Ако се превентираат на електрична. Ако се превентираат на електрична енергија, сигурно дека нивната сметка би била барем за 10 до 15% поголемо од она што имаат сега. Плюс тоа, со електрична енергија загревањето е најнеекономично, затоа што вие имате поголем број на трансформации на енергијата. За да произведете електрична енергија, потребно вие да ја прво претворите некако вид на друга енергија, дали ќе биде тоа енергија на јаглен, енергија на нафта или било кој обновлив извор во електрична струја со релативно мал коефициент на искористеност, кој што е се граничи некаде до 50% во најдобрите случаи на комбинирано производство, и потоа истата енергија да ја пренесите до после до граѓаните, значи имате и загуби на енергија во пренос, да ја прилагодите да можат они да ја користат со напонско ниво и повторно да ја претворите во топлинска енергија каде што искористуваноста е некаде повторно 2-30%. Кој бил најоптималниот начин? Оптимално е да се користат, да речеме, соларни панели во Република Македонија за загревање, значи можно е со помош на за создавање на топла вода, која што потоа ни системот би се затварало. И, повторно ќе кажам, геотермална енергија. Например, да се донесе таква уредба, да сите згради нови што се градат, да обовезно имаат геотермална пумпа како извор на грејење, која што до 60% ја намалува потрошувачката на енергенс, бидејќи енергенсот е едноставно топлината што е акумулирана во земјата, и само дополнителе 2-30% кои што биле користени електрична енергија, и на тој начин би се постигнало загадување нула, во тие области кај што се загрева, а би се искористила топлинската енергија што е складирана во земјата. Добро. Да, дискутираме за изјавите, зборуваме за тоа дека имавме многу корисни изјави во смисла на тоа дека ќе дознаваме сите информации кои се однесуваат на загадувањето. И веднаш да кажеме, не примаме ова, де помогни, полагам кај Чинговски, полагам кај Миракски, не, тоа не. Никако има да научите и за обновливи извори на енергија, и за што е тамо за рударство, за животна средина, затоа што утре ќе треба да размислувате како да не спасите од загадувањето, така ли е? Не знам, Саш, јас цело време така, нешто ми се случува. Нешто ти се слушам пука нешто овој мој микрофон. Не, слушалките не се добри. Добри се слушалките. Го консултиравме и градоначалникот наш тип, не можеме да го изоставиме затоа што тој е нај, да речам, одговорен за тоа. Ќе слушнеме полоцна, малку полоцна за тоа точните мерења кои се во Штип, малку го одложуваме и одложуваме таа информација за да останете со нас. Да знаете дали дишеме чист воздух, или не. Така е. А сега ќе ослушнеме градоначалникот Благој Бочварски за тоа дали, затоа што слушнавме дека загревањето на домовите може да представува проблем, ќе слушнеме дали гасификацијата би можела да биде решение и кога би можело тоа се случи, така? Така прашавме. Да. Ова прашање е многу важно, дека ние при овој проект имаме 20 километри, ќе имаме 20 километри проектирана гасоводна мрежа, која што не мора да значи дека е конечна. Ние ќе проектираме и ќе се движиме согласно можностите и финансиите кои што ќе ги имаме на располагање, без разлика кој модел ќе го одбереме. Како ќе се движи гасификацијата доколку дојдеме до искористување на 20 км од мрежата, која што е испроектирана, која ќе биде изградена, може би некои идни генерации, јас сум убеден дека ќе продолжат, ќе надградат оваа мрежа со дополнителни линии, кои што ќе опфатат уште повеќе и домакинства, и компании, и фирми. Ние најпрво се водевме на тоа да ги фатиме големите, клучните објекти во градот и во индустријата, тоа се индустријските објекти во индустријската зона Север, тоа се големи потрошувачи, кои што трошат средства за грејење на нафта или на најразлични други модели, да ги опфатиме нив заради заштеди. Ке ги опфатиме сите обштествени институции, како што е Обштината, Универзитетот со своите згради, ке поминуваат цевките ни Централното градско подрачје, ке дојдеме до сите основни средни училишта, ке дојдеме до сите градинки, така што тие се големите потрошувачи во градот кои што ќе ги фатиме, но при тоа ке може да се приклучуваат и сите други субјекти, физички лица, правни лица, каде што пред нив доколку би поминала
цевката, но над тоа, доколку има потреба, ќе продолжиме со допроектирање и ќе опфаќаме што е можно повеќе граѓани и домакинства. Така што ова е еден долгорочен процес кој што не е еднократен, ова може да биде само една прва фаза. Јас верувам дека гасификацијата пред се ќе даде економски бенефит на граѓаните, нивните барања ќе се зголемуваат и ние така и ќе проектираме и понатаму. Да, сепак е политичар, нели? Меѓу тоа имаше добри и корисни изјави. Морам да кажам и нешто во врска со ова што кажува. Ова е еден дел од изјавата поврзана со гасификацијата. Пред тоа кажа дека постапките се во тек. Да. Значи, студијата, проектот и кажа дека со се во поглед на студијата треба да се заврши до март, така некако кажа, за да бидат готови од оној административен аспект. Овој дел кој што го пуштивме беше дека може да се вклучат и домакинствата. Меѓу тоа е процес долг, така? Да, долг процес. Ја имам кладба за овој процес. Имаш така? И за тоа и забраната. Говореше градоначалникот и забраната дека и таа може да придонесе тогаш кога го прашавме во врска со зеленилото во Штип. Во секој случај работи кои што се потребни, ако говориме не од политички аспект, туку чисто од граѓански, навистина кој не би сакал. Што? Па да имаме брана. Сите сакате до 50 години тоа. Од друга страна, колку навистина би значело гасификацијата. Е сега, мислам дека нема баш така брзо доди тоа, но веројатно е едно од решенијата кои што би придонеле да се подобрат работите, затоа што нели сепак јас ќе ти кажам, Игор, една работа. Јас лично не верувам дека. Да, верувам, затоа што во зимскиот период се случува да се зголеми загадувањето, верувам дека голем удел има грејењето на дрва и на јаглен, и они кои што ставаат пластика, кои што гуми ги искршат паркетот, ќе го горат, не знам, што тоа се е, не. Да. И тоа навистина е големо загадување. Но не мислам дека многу голем удел имаат возилата, реално. Толку многу голем како што се збори. Ке слушнеме. Затоа што не можеме ние сега да велиме дека. Меѓутоа има еден друг аспект. Возилата, да, можеби овие модерни нови возила немаат добар голем удел во. Ај сега ти па на моето пунто ќе удриш. Да, не. Ќе удрам на тоа дека луѓето заради економски причини ги вадат оние катализатори на возилата. Текнува? Тоа е друга работа. Ес, зборувавме и за тоа со професорот, па ќе слушнеш. Ама чекај, значи не можам да се согласам дека Саше, значи не можам да се согласам дека ќе ги обвинуваме. Само не се согласувам. Ќе ги обвинуваме возилата и ќе им ставаме на лепници жолта, црвена, па да не можам да возам во Скопје кој ќе било загадено, ти јас многу загадувам, а на Југохром да не можат да му кажат 20 години да стави да му клат еден филтер. Да. И на било кој, па и во Штип имаше такви ситуации. И си молчат луѓето, никому ништо. Значи, со големиот бизнис можеме да се договараме, ќе ги толерираме, но овие клетниците што купиле по една количка таму од 2000-3000 евра, ајде да ги... На лепница. И поскапа регистрација, па не знам, чекај малку полека. Да. Значи, дај ми, сумвенционираме 17% да купам електричен автомобил, ајде, нема проблем. Добро, па се не се сме и така е. Значи така е. 17% сакаш субвенција. Мислев 50, 20. Ако некој слуша, значи 17% тони бара. Да, не, ако слуша некој веќе 90. 17%. Не, Игор, реално така е. Значи не може, тоа е еден голем проблем. Да, ама не, знаеш колку 17% е тони. Да, добро, остај го тоа настрана, најде. Се шегувам. Не се шегувам, ај се шегувам. Сакам да кажам дека не можеме ние да се бориме против загадување, а толку години да не можеме да ги убедиме и само да им одложуваме на големите индустријски капацитети да не ставаат филтри. Значи, да, тоа е смешно. Тука нели спомнавме дека има еден социјален аспект, демек, тие имаат вработено 1000 луѓе, па тие 1000 луѓе имаат семејства. Добро, нема проблем, казнете ме 700 луѓе на улица, па да ве видам вас власта и уцена. Тоа е уцена, да. Е да, а ја не можам да кажам. А народот не може да ја уценува власта. Никому ништо, готово, толку е таа. Може, ама кога дојде ред, заборавам. Добро. Ајде слушнеме дали алтернативните извори се решение. Дали ако му купите на тони автомобил со 17% субвенции е решение 90, не ме слушаш загадениот воздух. Професорот Чинговски зборуваше на оваа тема.
Постојат поголем број на причини за загадување на воздухот, меѓу кои едно и енергетиката како извор на штетни материи, пред се јаглен двооксид, сулфур двооксид, азотни оксиди и така натака и така натака. Според тоа, производството на електрична енергија од фосилните горива во секој случај представува еден од главните загадувачи во Република Македонија, но морам да кажам дека тоа е на некое локално ниво. Она му кажа што тие извори се лоцираат. Генерално е светски тренд, а со тоа и тренд во Република Македонија, замена на ваквите енергетски извори кои што се базирани на фосилни горива со алтернативни, односно други видови на енергетски извори кои што помалку или воопшто не ја загадуваат околината. Тука пред се спаѓаат хидроцентралите кои што се навистина еден од најдобрите енергетски извори кои што не загадуваат, потоа доаѓаат алтернативните извори од типот на соларна енергија, ветерна енергија и би сакал тука да ги напоменам енергијата од геотермални извори, која што за жал во Република Македонија многу малку се користи, што значи би сакал да дадам заклучок, да, секако алтернативните горива представуваат една од опциите за намалување на загадувањето на амбиенталниот воздух, но не само таа. Ете, значи потребна е комбинација, не е доволно само ти купат кола, да знаеш. Добро. Јас ветувам дека после ќе се грижам многу. Ќе се грижиш многу за колата, не? Не, за животната средина. Не. Ќе ја возиш бавно. Шегата настрана. А тие не, ајде да не спорим за колите. Ќе речеш сега не знам колку може да се возат брзо, тоа е глупо што ќе го кажам. И за тоа да си молчам, ама обновливите извори на енергија, Игор, мислам дека навистина државата треба повеќе на тој план да работи. Да, еве, Чингуски го спомена и многу често и после мислам дека уште еднаш ќе го спомене, како се вика, геотермалните извори на енергија. Што можат да се користат? Што можат да, за топлување. Наводно што треба да се користат во домакинствата и дека се едно од решенијата. Ама, еве, сега не сакам политички да звучи, ама јас мислам дека пак ќе кажам. Само во зима се грижиме за загадувањето. Само од аспект на тоа да победиме на избори, па после, и да ветуваме. Ако сме политичка партија, јас и ти, значи ќе ветуваме дека маглата, абе, маглата има да ја тргнеме, нема да има неслетување на аеродром. Со лажичка ќе ја тргнеме. Да, имало, нели, во јапонците измислиле. Со кофе? Се секиош кој веле, јапонците би измислиле, нема шанса тоа. Па после ќе ти стават, да, ќе дуваме сите наеднаш и готово. Еве, овие сите што чекаат вработување, ќе ги ставиме да дуваат. Ќе дуваат. Да, па ете, добро решение. Инаку, денеска на Твитер, ако забележа, имаше благодарност, упатуваа благодарност до ветерот, кој што конечно придонесе Скопје да биде чист. И имаме еден наслов на еден текст, кои градови вели во Македонија не се загадени. Наслов, знаете ли кој е? Саше, знаеш каков е насловот? Вели, кои градови не се загадени? Штипскиот ветер е лек за скопскиот воздух. Така е. Така велат. И одма, ова е на 4 декември објавено, а вчера си дувна ветерот и вели, Скопје е еден од најзагадените градови во државата, во негово друштво се Битола, Тетово, Куманово, Кавадарци и Струмица. Според информациите од Министерството за животна средина, мерни станици има поставени во Скопје, Битола, Кичево, Тетово, Гостивар, Струмица, Велес, Кочани, Кавадарци и Куманово. Ние си имаме други кои што се на Универзитетот Гоце Делчев и така се мери во Штип. Вели, еден од поголемите градови кој не е загаден и најверојатно поради тоа не е поставена мерна станица е, ќе ви кажем подоцна кој. Во Кочани загадувањето е средно, кој исто така се мери, сите параметри се многу ниски и така. Штипскиот ветер е лек за Скопје. Сега многу кратко. Ние сме им лек на Скопје. За многу кратко. Одиме со професорот Мираковски, зошто најмногу се зборува за аеро загадувањето. Да, интересно. И некој значи ми прати во чет, ќе го споделам, ќе споделам таа информација, што е со теориите дека во Македонија се увезува медицински отпад од цела Европа, истиот се гори кај нас, па од таму толку голема загаденост на воздухот во Скопје, Битола и Тетово и зголемен број на карциноми. Добро, сега ова тука навлегуваме веќе во теории на заговор. Ти знаеш дека сите не мразат нас? Да, цел свет. Цел свет. Мигранти ни носат, медицински отпад, па чекаат, еве ги долука и лакавица, чекаат да дојат да учат во Ванчо Преки. Ага. Озбилно. Значи, мислам, ама добро. Да, има те, секакви теории, баш мислам, за тоа зборувавме со професорот Мираковски, нели? Да, ама што преш, значи вака, сега ми текна. Знаеш дека мигрантите што доаѓаат до неа донесоа пием честички. Стварно? Тоа е. Се е поврзано. Тоа е да знаеш. Се е поврзано и прскаат со авиони. Поздрав еден наш пријател. Одиме и прскаат со авиони. А кемтрейл? Да, да, да. Okay. Одиме со снимка, одиме со Мираковски, зошто најмногу се зборува за аеро загадувањето.
Тоа се поврзани системи, генерално почвата, воздухот, водата, се поврзани системи. Загадувањето на едно веројатно ќе резултира со загадување на друго, например, загадената почва која се било што работи по неа, од земјоделски активности до обично движење, оди во вода, па во воздух и така натаму или во воздух директно, тоа се значи поврзани системи. Не дека по не се важни, меѓутоа воздухот ние сме континуирано у допир со воздух. Така, ако имате зона загадена со почва и не одите у таа зона, генерално не мора да биде опасно. Може постепено тоа да се шири и загадување да стане мобилно, али у воздухот сте постојано у контакт. И нашите сетила лесно чувствуваат мирис на гасовите најчесто кој што ги содржи. Во грлото чувствувате од честичките горчина и така. Значи, генерално, ние сме најдиректно изложени и во контакт со воздухот и затоа и реагираат луѓето многу на воздухот. Повторно, ја преска спомнав, значи не се работи за нови проблеми или за проблеми денеска измислени и така натаму. Може би на нас не сме имале толку прецизни мерења, меѓутоа како проблем, уште у средниот век и многу градови реагирале на ова. Спомнавме случајот со Лондон, кој Едвард II го забранува користењето на јаглен со смртна казна, пошто не го послушале некои парти, граѓаните. Да, и кажа дека дури убил четворица граѓани, да. Затоа што се грееле дома. Ама, не го слушаме Петроделка, што беше забраниле секаде да се, освен во Кралската палата. Кралската палата, како ќе се стоплат бетони? Тоа е. Со љубов. Е, сега, следните две снимки, една по една ќе одиме, зборуваат, односно одговарат на прашањето, конечно, дали Штип диша загаден или чист воздух. Многу пријатели кои што денеска која ја промовиравме темата на Facebook или на социјалните мрежи ме го поставија тоа прашање и дали Штип диша загаден воздух. Велам, слушајте вечер, ќе дознаете. И еве, дојдовме до таа снимка. Ќе ослушнеме градоначалникот на Штип на кој што директно му го поставивме ова како прво прашање, дали воздухот во Штип е загаден. Го слушаме во продолжение градоначалникот на Штип Благој Бочварски. Општина Штип е една од нај незагадените општини со релативно чист воздух. Тоа го покажуваат мерењата на нашата мерна станица која што е од лани поставена на територијата на општина Штип, токму на зградата на општината, поставена од Универзитетот Гоце Делчев и податоци ние добиваме од Универзитетот на месечна основа. И токму поради тоа, поради оваа емисија, јас ги проверив податоците денеска и пред одреден временски период, за да ги направиме споредбите, можам да кажам да бидат граѓаните мирни и спокојни дека Штип има чист воздух. Тоа значи дека денеска, на 4 декември, имаме 13 микрограми на метар кубен. Дозволеното е 40 микрограми на метар кубен, што значи дека сме далеку под таа црвена линија или црвена граница. Но и доколку е над тоа, луѓето кои што работат на оваа проблематика и по законите во Република Македонија, дозволено да има одредени денови во годината кои што може да го надминат оваа бариера, но Штип, еве, сега за сега нема такви денови. Инаку на 24.10. загадувањето било 40 микрограми на метар кубен, а како што кажав, дозволеното е 50 микрограми, што значи дека и во тој период кога било малку поголемо загадувањето, сепак било под таа граница. Апсолутно, гасификацијата ја гледам како едно од решенијата да во зимскиот период, кога најголем дел, поголем дел од граѓаните се загреваат на дрва, да замената која што ќе се случи преку гасификација на котлите, замената на котлите од нафта на газ или од дрва на газ, значи дека во ќе се намали целосно загадувањето или дополнително ќе се намали. Ете, значи, да бидете спокојни, Штип има еден од најчистите или најнезагадените воздуси. Ај, множина од воздух, Саше. Воздуси. Два воздуха. Вака, вели, еј, слушайте го ова, значи, објавено на една од страните, еве ги, концентрација на PM10 од мерно место Штип Центар, понеделник 3 декември 2018, 21 час и 2 минути. Број на денови со пречекорување во зелено е. Просечна 24 часовна вредност во милиграми или микрограми 8, пак во зелено. Во зелено е се и чист воздух. Коментарите. А значи, многу сме духовити сите. Некој вели...
такса за влез во Штип по 30 евра дневно за чист воздух. Кој сака по-чист на Исарот, уште 20 евра плюс економија и туризам од чист воздух. Во чист во Штип вели се треба да е на нула. А се еве како што да кажам, а се мерили нивото на сиромашен ураниум НАТО бомбите што ги истресе на Криволак, па е подрачена загадена со друг тип. Браво за името, бе, девојко. Браво за името. Цела среќа што си губиме нашиот прочуен ветер, вели. Фала му на ветерчето и така натаму, и така натаму. Но коментарите ми се многу, многу, многу јаќи. Одиме со тоа дали ветрот го спасува Штип. Е, таман. И ова е во контекст на тој муабет. Професорот Мираковски е, да речам, раководител на таа лабораторија и директно има информации за се што се случува, затоа што лабораторијата и мерните станици не го мерат само квалитетот на воздух, па, мерат влажност, бизнес, ветер, се. Па еве идеја за бизнис. Да извезуваме воздух. Ветер и во Скопје. Да извезуваме воздух. Продаваме ветер. Ветер и магла. Ветер, не магла. Ајде да слушаме, професор. Точно е дека ветрот, значи Штип е познат као ветровит град. Да. Ние ги имаме мерење, ти ако правите анализи, ќе видите дека ретко Штип и кога не дува и Штип знае да ги изголеми нивоата, концентрациите, меѓутоа тоа се кратки епизоди кои што за час-два се дигнат нивоата, пошто и Штип се исто грее, исто така, у најголем дел на фосилни горива, на дрва, на разни други горива, генерално брикети, нафта, различни, меѓутоа сепак фосилни горива, генерално концентрациите знаат да пориснат, кога нема струјање на ветерот, али за Штип тоа е многу, многу ретко. И благодарение на тоа и Штип има мал број на денови со надминување, многу мал, далеко од граничните вредности, просечната концентрација нашата измерена за минатата година, значи од септември 2017 до септември 2018 е само 13 микрограми на метар кубен, а дозволената е 40. Значи Штип генерално може да каже дека има добар воздух. Тоа не значи дека локално, што спомнавте, кај некој, у некоја зона каде што има концентрација на такви извори, например, на нечисти горива и слично, нема да може да има нарушен квалитет на воздухот, али повторно тоа се ретки моменти кои ќе се случат. Од централното градско подрачје се мери, така? Мериме од централното градско подрачје намерно у зоната на училиштата и таму кај што се движат многу луѓе на облизината на фактички во зградата на општината е на локалната самоуправа е поставен уредот. Да не должиме ние многу, мислам дека многу добро објаснуваат нашите соговорници. Да. И мислам дека се е јасно. Во продолжение веднаш ќе се обидеме да ја слушнеме снимката на градоначалникот кој што го прашавме и за бројот на возила. Значи како оди растот на возила, дали ние можеме во иднина да се соочиме со проблем, да имаме премногу возила во градот кој што ќе ни го загадат чистиот ни воздух. Така е. Возилата се потреба на граѓаните во едно ново време во кое што живееме. Ако пред 30-тина години имало енормно помал број на возила, денеска трендот расти, тоа не е само случај овде или тоа е во случај во сите градови, но јас гледав, ги анализирав бројките. Според мене не се работи за некое огромно зголемување. Во моментот во општина Штип има регистрирано околу 14.500 возила, со некој тренд на раст од околу 400 до 500 возила годишно, на регистрирани возила зборувам, ова не се само лесни возила коли, туку сите возила, вклучувајќи ги тешките теретни возила, така што тој тренд е добро да продолжи заради развојот, растот, економијата, бидејќи овде спаѓаат и сите типови на возила, но и доколку тој број нагло почне да расте, треба да бидеме загрижени. Но во овој момент не чувствуваме загриженост во овој Ти мене нешто ме прашуваш тоа, слушни на крајот. Да, Игор, не нешто. Да, Игор. Океј, интересно, интересно. Не сум добар сечач, лепач и монтирач. Да. Океј, одиме со уште една снимка, значи тука веќе влегуваме со професорот Даме Димитровски, кој што е експерт за мотори со внатрешно согорување. И кога веќе сме кај возилата, него го прашавме кое е влијание, тоа што го спомна ти на почетокот на емисијата, дали возилата имаат влијание, имаат удел и во... На кој начин. Се правеле, имаат направено некакви анализи за тоа и ние предлагам да ја слушнеме изјавата токму на професорот Даме Димитровски, кој што беше многу концизен, многу прецизен, многу јасен во своите излагања.
затоа што моторите со внатрешно согрување влијаат врз загадувањето на воздухот, тоа е општо познато, но модерните мотори со внатрешно согрување, особено дизелите, можеме да ги препознаеме по емисијата на азотни оксиди во воздух. Така што, кога би мереле концентрации од загадување возила, главно би ги оценили според азотните оксиди, а помалку по другите компоненти. Колково е нивото на влијание кое што го имаат врз атмосферата, врз загаденоста на воздухот според вас? Слободно некоја проценка. Ајде кажеме дека ако го сметаме за критичен полутант PM10, бидејќи само тој се мери во повеќе мрежи во Република Македонија, сакаме да зборуваме за концентрацијата на PM10 во воздухот, мора да истакнам дека транспортниот сектор не е голем загадувач со сврсни честички и според некои анализи кои сме ги правеле за Скопје, за Тетово, за Битола, транспортниот сектор не игра голем улога во тој дел. Значи, може би едноцифрено влијание во проценти би имал во однос на концентрацијата на сврсни честички во воздух. Транспортниот сектор од издувната гранка емитува мало количество на сврсни честички, бидејќи возилата се во континуирано движење, тие цело време ја реемитуваат прашината која се наоѓа на улиците, која што е од разни други градежни елементи, прашина од други постројки и слично. Така што тие може би ќе личи дека емитуваат повеќе затоа што со своето движење тоа време ја реемитуваат прашината која што не е измиена од улици. Ете, гледаш колко много интересно. Значи, тие самите не се загадувачи, меѓутоа со тоа што се движат на патот, ги дигаат частичките повторно во воздух. Нели, професорот предходно ни објасни дека да, частичките да. Се таложат многу бргу. Тие може да се таложат, вели, дори и за 15 минути, оние по-големите частички PM10. Може да се таложат за 15 минути до 1 час. Е, се, ако константно минуваат возила на патот во тој дел, тие повторно и постојано ги креваат во воздухот и имате постојано загадување. Ама ако имаш зелена налетница, не ги креваш. Со црвено да, ги креваш. Јаваш. Значи, нема врска. Не, нема врска. Издувните гасови немаат врска. Нема многу. Да. Има, според анализите, кој ќе кажа професорот, едноцифрена бројка. Значи, 5 до 9%, ајде да кажа. Од автобуси што ги гледам и во градски собраќај, во Скопје, овие што се движат по улиците меѓу градските, значи, јас мислам дека 60-70% чурат црно. Да. Меѓутоа тие не ги испуштаат тие PM10 честички, има друг вид на загадување. Убаво кажува професорот, мислам дека е по-јасно здравје. Да, затоа што само се мери PM10, овие честички се мерат. Уште еднаш ќе кажам, другите хемиски својства на воздухот не се мерат. Уште еднаш ќе кажам, затоа е важно да слушаат сите кои што сакаат да коментираат на било кој начин, да знаат нешто повеќе. Затоа е корисно. Професорот Чинговски го прашавме дали вреди да се напуштат фосилните горива, дали ние имаме капацитет да ги искористиме алтернативните извори на енергија, затоа што нели напуштањето на фосилни горива веќе е тренд во светот, меѓутоа ајде да идеме Македонија каде е во тоа. Секако дека треба да се изнедат методологии, начини и финансиски средства за постепено напуштање на користењето на фосилните гориви и вртење кон обновливи енергетски извори, пред се соларна енергија која што ја има во Република Македонија во големи количини, делумично ветерна енергија и повторно ќе кажам геотермална енергија. И ако нема, ќе мора на долг рок да се размислува како да се изнедат финансиски средства, дали тоа ќе биде преку одредени такси на овие што загадуваат, на загадувачите, па тие средства да се префрлат во форма на субвенции. Што се однесува до нуклеарната програма и градбите на нуклеарни електрани, тој процес е на глобално ниво светот веќе малку запоставен. Ево да речеме во Германија, како што знаете, има мораториум и така натака и така натака. Република Македонија за жал е мала територија и е оградена со многу земји околу себе, така да ако ние се одлучиме да одиме на процес на изградба на нуклеарен капацитет во Република Македонија, јас се сомневам дека во скора иднина би можеле да добиеме дозвола од соседните земји за таков објект да се изгради во Република Македонија. Вториот проблем е треба кадар за тоа да се создаде, а тоа не се создава преку ноќ, значи потребни се некаде најмалку 10 години обуки и така натака за да може да се таков еден објект инсталира во Република Македонија. Третата пречка да речам во тоа е сепак што овие објекти се со прилично голема инсталирана мокност, некаде околу од 600 мегавати нагоре до 1000 мегавати, што за Република Македонија во овој момент представува голем објект кој ако излезе од мрежа, ќе биде тешко надокрадив со останатите објекти кои што ги имаме во Република Македонија. Ете, значи, зборувавме, со него зборувавме за тоа, нели, за сите други извори на енергија што би можеле да ги користаме, воедно и за нуклеарната енергија. Нуклеарната енергија е нешто кое што е многу сериозно за Македонија и според неговите зборови тешко остварливо. Тешко, па добро, ние сме во разговорите, слушнавме дека ние сме една мала точкичка во целата оваа ситуација. Да, невозможно. Ама не значи не само за нуклеарната енергија, туку и воопшто
во поглед и на нашето влијание во загадувањето. Да, да, ама во светско ниво, нас, да, за нас е за нас на локална лично, средина. Си, значи, и да не забравим, пак ќе кажам, да не мислиме дека ако е Скопје загаден штип, не е дека тоа е добро. Не е добро. Не е добро. Не е добро. Значи, сите тие еве, еве најнова информација која што гледам сега, вели Струмичани бараат итни мерки за решавање на проблемот со загадувањето. Општината излегла со препораки за намалување, главно се во насока да не се користат возилата непотребно, значи аман, или да се патува со јавен превоз до населените места, МВР да спроведе контрола на воведениот сообраќаен режим за тешки товарни возила. Изминатите денови во Струмица PM честичките 10 достигнале над 500 микрограми на метар кубен воздух, поради што имало силни реакции. Оделението за животна средина нема да им дадеме. Оделението за животна средина информираше дека инспекторите се на терен вршат контрола на индустријските објекти и приватните домови, но не прецизира дали последните денови приватните детектирале. Домови. Е, ама сега пази. А што на приватните домови? Веднаш, ајде де што? Веста на е таква. Очекот ставаат мерачи. Веста е таква. А, значи шо да не се користат возилата непотребно. Пак возилата, одна возилата. Да, да, да. Значи па добро, денек да намалат нешто. Даде нешто да се каже. Малку. Нешто да се. Ајде слушнеме космека возилата, слушнеме професорот Даме Димитровски. Значи зборувавме за тоа колкава е штетноста на оние кои што се во возилата. Значи, не е да, само... ова е многу интересно. Да, ако си во возилото во својство на возач или патник, која е штетноста? И веднаш после тоа ќе го поврземе со уште една снимка од професорот Димитровски, кој што зборуваше за евростандардите и увезените возила, значи возилото што го везуваме, колку се тие штетни или нештетни за околината. Ние не сме мериле тоа, но сум читал неколку мерења кои што укажуваат на тоа дека внатрешната клима во возилото, доколку има полен филтер, како што имаат повеќето возила на пазарот кај нас, или доколку имаат силен клима систем, скоро и да не е поврзана со емисијата која што емитува возило. Така што во овој зимски период не може да се најде директна врска помеѓу емисијата од издувната гранка, од ауспукот на возилото и квалитетот на возилото внатре, особено ако е пуштен филтерот за полен кој што врз. Кога зборуваме за увозот на стари возила, мора да нагласиме дека тоа што било увезено како Евро 4 или било произведено како Евро 4 пред 10-15 години, не можеме да тврдиме дека и денеска Евро 4. Затоа што за да остане Евро 4 треба се одржува моторот и особено треба се одржува издувната гранка, катализатор, ДПФ филтер и други елементи кои што кај нас во Македонија немаме традиција на добро одржување. Компаниите кога сакаат да се справат со некој проблем во издувната емисија го решаваат на два начини. Едното е во моторот, го контролираат согорувањето, а второто е ставаат компоненти во издувната гранка кои што помагаат да се намалат штетните компоненти. Без катализатор, без филтер за цврсти честички кои што биле претходно предвидени, емисијата драстично се влошува од тоа возило. Ете, гледаш, ако се фадат овие катализатори, драстично може да се влоши состојбата на издувните гасови, на емисијата. Па кога одам на регистрација на возилото, се мери се. Го прашав и јас тоа, дали, меѓутоа вели не знам кои се стандардите за регистрација и дали овие кои што се на... Ја не знам некој да е вратен заради тоа. Не верувам. Нели? Не верувам, веројатно би требало. А го мерат, се закачуваат таму на ауспукот, закачуваат нешто и го мерат, ага, сека, нивото на издувни гасови. Меѓутоа мислам, не знам, не сум сигурен да не го мерат, како се вика, хемискиот состав. Ќе проверим? Да. Ќе проверим, не ни текна се. Не ни текна за тоа да провериме, да. Одиме, значи генерално разликата помеѓу ако сте внатре во возилото сте безбедни ако вие сменете филтерот за воздух, филтерот за полен. Ако вие сменат на возилото, вие сте безбедни внатре во возилото, дури може да имате чист воздух затоа што се филтрира преку тој филтер на возилото. Да знаеш. Ние прво не сме надвор, значи мерните станици мерат надвор и ги концентрациите надвор. Меѓутоа луѓето посебно во зимскиот период се многу повеќе внатре отколку што се надвор. И тие внатрешни простори, иако не се херметички, се разликуваат, не се херметички затворени, ама се разликуваат од надворешните простори. И тоа 90% од времето го минуваме така, 99% во автомобили, така, од средства за превоз и слично. Зависно од условите у просторите, у просторите в затворени, може да имате и подобри услови и полоши услови. Например, системите за грејење за дрва, иако кај нас се традиционално многу прифатени, отварањето на вратата на печката, отварањето на вратата на каминот и директна инекција на цврсти честички и гасови у зоната на просторијата, директно
У секој момент и они кои остае мал мирис или малку за тоа се огромни количини на гасови и честички што излеваат. И ако немате доволно замена на чист воздух, у просториите у тие зони се качуваат концентрациите, исто како да пушите, кога пушите у затворен простор ги качувате концентрациите и на цврсти честички и на дим, на гасови. Концентрациите у тие простори може да бидат огромни. Обратно, у простори у кои што немате, нели, имате системи, например, за пречистување на воздухот, современите системи за грејење, инвертерите, климите, имаат системи за филтрација, така да они го вртат воздуху и ги филтрираат честичките. Има специјални уреди поставени за пречистување на воздухот у многу домови, посебно у Скопје, тоа доста популарно. Они може драстично да ги намалат концентрациите на цврстите честички и да внатре у домот биде многу подобро од надвор и обратно може да имате надвор као штип релативно добар воздух, а внатре да ви биде многу загадено. И во тој случај ќе бидете многу поизложени на загадување. Ете, е многу интересна оваа теорија. Значи, во штип што имаме ние релативно чист воздух, не релативно, апсолутно чист воздух во градот, ако вие дома се греете на дрва и ако постојано ли отварате тоа печката и ставате дрво и дозволувате да влезе овај чат во просторијата. Џабе е што штип не е загаден. Џабе е, вие дома дишете загаден воздух. Ете, тоа е заклучокот од оваа изјава која што ја имаме. А дали парковите се решение, го прашавме градоначалникот на Штип, кој што ќе го слушнеме сега. Значи, морам да кажам, сите знаеме Штип, колку има паркови, Игор? Значи, овој долу... Ги бројавме, ајте, така беше? Па, ете, ај, Суитлакот, да кажеме, веќе и тука се најавуваат згради, се направи, како се викаше ова, зо... чуден, специфичен парк. Да. Имаме тука кај Кртек е еден мал парк, спроти до Отиња, нели? Mm-hmm. Имаме кај во 8 ноември, имаме нешто малко, ако можеме да го наречеме парк, колку толку зеленило кај стар ректорат наш на УГД, и во населбата Дузлак, оној парк, не знам на што беше, не е битно, ама генерално за град кој што сака и преферира да биде некаков центар, да биде еден од поголемите градови во држава, навистина треба многу повеќе содржини вакви од аспект на паркови и од аспект на зеленило. Еве, да се подсетиме, ај Битола да ја споменеме. Значи, каква шеталица, каков парк прекрасен. И ајде, ако сега сме стеснети во градот, дека нема простор, треба да се размисли за воиднина каде би можело такво нешто да се стори. Сега, нормално дека некој ќе рече, типа, тоа ни сакаш Централ Парк да го имаш како Нјујорк. Не, ама нешто може да има. Да видиме што на тоа размислува, да слушнеме, односно, градоначалникот Бочварски. Визијата на граѓаните за тоа како треба да изгледа еден парк е малку поразлична, тоа може многу едноставно да го видиме и по интернет, секаде каде што тоа убаво изгледа, ни останува во очи и така треба да биде и овде. Затоа дадов налог веќе се проектираат неколку парковски површини, односно површини кои што требале да бидат паркови или зеленила во централното градско подрачје, а сега стојат празни. Еве, неколку тие се помали зелени површини, но во самиот центар веќе проектираме и на пролет, кога ќе дозволат условите, ќе ги зазелениме, ќе ги разубавиме тие простори, тие предели, такви паркови планираме. И во населба Сенјак да го досредиме паркот во населбата 8 ноември, така што паркот кој што се формира или зеленилото по течението на река Отиња, на река Брегалница исто така треба се одржува. Пред само неколку дена, заедно со Швајцарската агенција за развој, имавме еден убав настан, каде што насадивме садници по течението на река Брегалница, тоа е долното течение, тоа е апсолутно ненаселен дел, кај Пенуш, но таму е експертите покажуваат дека имаме загуба на таков тип на растенија и тие бараат да тие се обноват. Направивме акција која што беше апсолутно професионално изработена, каде што учествувавме заедно со јавните предпријатија, со деца од школите и правиме чекори во таа насока. Но се согласувам дека треба да дадеме уште повеќе акцент за централното градско подрачје. При идната урбанизација апсолутно ќе внимаваме и тоа се изразува преку бројки колку процент на зеленило треба да има во градот, во центарот, во одредени населби, така што ќе внимаваме и на тој дел.
секаде каде што е можно, да и не само заради чистотата, туку и заради разубавување на градот, ќе ги правиме тие зелени површини. По нападен. Okay. За себе зборувам. Океј, одиме со, мораме да ги ислушаме овие снимки затоа што времето не гази, Тони. Не згази, една минута до 9. Мираковски, професорот Мираковски го прашавме за тоа дали ако сега се надеваме на ветрот, дали Штипи во иднина може да остане незагаден, така? Да, мислам дека потоа и градоначалникот кога имаме со такви изјави или ја слушнавме, да, не сум сигурен. Не, имаме ја, имаме за иднина. Да, затоа што да, во право си, ние во моментот сме така, ама јас како што гледам во Штип се гради. Се градат згради, се задушува градот. Кај мене таму во комши кукават згради. Да, имаш таму зграда на многу места и уште се градат. Да. Секој парченце се, се градат згради и тука е опасноста дека може да се, да се задуши малку градот, да нема толку проток на, и да имаме ветер джабе да ни биде. Да. И сите затоа... нас тоа не нервираше ветрот си во овие 20 години, сега ни се најде многу добро. Исмеѓа дека е добар и тоа што велат што од 360 дена, како беше 350 со 367 дува ветер. Саше, саше одиме со изјавата прво Мираковски. Дали Штип ќе остане незагаден? Идејата беше да видиме како е квалитетот на воздухот од центарот. Ние мериме и на други локации, наши уреди тестираме, имаме податоци, например, од зоната на Кампус 2, од централното, до домашни услови. Генерално, квалитетот на воздухот у градот може да се каже дека благодарение на географската положба, на сталните струјања на ветрот. Дали тоа гарантира дека ќе остане чист воздухот само заради тоа што сме на таа географска позиција или може да се случи со тек на развој да се загуши градот? Па ако ја не гледам толку брзо експензивен развој, во секој случај ние пошто квалитетот на воздухот зависи од две работи. Едната е нели метеоролошките услови, другата е колку загадувачи испуштаме во атмосферата. Ние метеоролошките услови не може да ги контролираме, може загадувачите во атмосферата да ги контролира. Штип со развојот би требало, мислам и дека веќе и планиран или имаме гасовод, треба да се направи брежа и постепено да се истиснуваат не само од причина за загадување на воздухот, постепено да се истиснуваат фосилните горива, тоа е тренд, светски тренд. Имате многу поефикасни системи, дури и на биомаса, као што се дрвата, има поефикасни системи за согорување, пелетите са по современ начин, не за друго, тоа е исти сличен вид на гориво, меѓу тоа многу поефикасно се искористува горивото, емисиите са многу помали, така да веројатно и Штип ќе се движи у тој тренд. Мислам дека ако ги реализира тие активности за газификација, ако полека се диверзифицира и видовите на гориво, мислам дека не би требало да се загрози квалитетот со развојот на Штип. Ете, нема да имаме загрозување барем според оптимистичката прогноза на професорот Мираковски. Меѓутоа, многу слично прашање му поставивме и на градоначалникот Благој Бочварски за тоа што тие планираат, која е иднината за развојот на Штип во смисла на тоа дали може да имаме загаден воздух. Ова е многу важно прашање, дека урбанизацијата на градот може на долг рок да ја подобри оваа состојба, но може на долг рок и да ја загрози оваа состојба на чистиот воздух. Јас, додека сум градоначелник, во тој период ќе се залагам целосно за планско планирање на некој начин и планско градење. Ние во моментот работиме на тендерска постапка за изработка на новиот генерален урбанистички план, но при таа изработка целосно ќе внимаваме на зелените површини, на тоа каде и со кои висини можат да се градат објекти. И после тоа, во наредните десетина години, ќе се гради по тој генерален урбанистички план, по тие детални планови кои што ќе се носат. Јас апелирам дека не секогаш е најважно интересот на економскиот интерес или бизнес интересот да се гледа пред се, туку треба да се гледа и малку поширокиот јавен интерес. А пак на крајот треба и баланс. И треба да се направи баланс, сепак. Не смееме да дозволиме стагнација во градењето, тоа е апсолутно нешто кое што поддржувам, бидејќи тоа е развој на државата, развој на градот, отворање на нови работни места, отворање на или формирање на нови стамбени површини и тоа ќе го правиме, но плански, внимателно, се со цел да не го нарушиме овој комодитет кој што го ужива Штип во овој момент.
Мораме да споменеме да ова е многу добро дека мора се направи еден баланс меѓу тоа што се гради и дали тоа ќе влијае на развојот во одреден смисла, не може се запре развој. Па да, не може се запре, ама нели има пак една друга работа, не може па и секаде секое празно место да се направи зграда. Да, знаеш сега на пример дека најголемите загадувачи се Америка и Кина, и сега на Кина и дозволуваат да загадува. За сметка на тоа дека се уште се развива, затоа што пак овие што ја загадиле планетата веќе се развиени, нели? Да, и сега така. Не е фер, ти веќе си се развила и сега на мене веќе не може ти да загадуваш, затоа не може да се развиваш. Може да има, навистина може да има баланс. Да, претпоставам дека не е балансот, што им дозволуваат на Кина да загадува се уште. Не таков баланс. Не мислам таков. Интересно е ова прашање кое што се провејува на интернет, дека сите ваат некакви апликации на мобилни, па нешто да. Става вчера за телефон, некој сензор. Вчера имаше и гледајте колку е загадено. Колку долго е загаден воздухот. Ајде, слушате, професорот Мираковски. Што мисли баш за ова? Што мисли, ние опрашуваме, што мислите за оваа работа, што порачувате од AliExpress некои уреди, па и на телефонот. Да, и покажува на оно како е загаден воздухот. Светската метеоролошка организација има издадено предупредување за користење на таков вид на сензори. Европската комисија има документ во кој што буквално вика да, дали дојде времето на ефтините сензори и сите да знаеме каков е квалитетот на воздухот. И заклучокот е дека не. Тие сензори, за да имате, ги викаат сензори, не ги викаат мерни уреди. Значи, ние имаме системи за мерење или мерни анализатори, системи за мерење, а не еден сензор. Значи, у системот за мерење има сензори, од сензори за температура и влажност до пумпи и филтри кои што го взимаат, примерно, кога го обработуваат. Да, тоа е анализатор, а не сензор. Значи, вие со сензорот може да индикативно да одредите у одреден момент концентрацијата. Меѓутоа, тие сензори со промена на, например, на влажноста, со промена на надворешните услови, може да дадат погрешно читање. Многу често дадат погрешно читање, со тек на користење ги губат карактеристиките, донесувањето на јавни политики или одлуки, акциони, мерки и така натаму, врз основа на тие сензори генерално е невозможно и не треба да се прави. Тие системи прво не треба да се злоупотребува, убаво е да се знае, убаво е да имате многу информации, меѓутоа тие системи не може да бидат импут за да може вие да правите врз основа на нивните мерења политики или слично. Он покаже у даден момент, тоа е концентрација на едно место која може многу да варира. Луѓето ги бунат бројките, значи моменталните концентрации и законските норми се дефинирани за периоди, просечна вредност за период од 24 часа или за период од една година. И тие бројки кои се репортираат, значи вие можете у момент да имате и 500 некаде измерено. Меѓутоа, тоа не значи дека тој ден ќе го надминете, ќе ја надминете просечната изложеност. Затоа што ако другиот период од денот е низок, ниска изложеност, вашата изложеност просечно ќе биде 20, 30 и така натаму. Ете, многу интересно, затоа што не можете да се подпрете на нешто што не е ваша специјалност, нели? Сега сте купили некој сензор од $5, мислам дека го споменали тоа за него слушно во снимката за цената. Не ја спомена, така? Не. Вели, нашите сензори, нашите мерни станици кои што ги имаме, чинат од 5 до 50 000 евра, а овие сензори кои што ги набавуваат на AliExpress чинат по 5 до 15 долари. И, значи, и затоа вели, не е само во парите, туку ова е сензор, а ова е мерна станица, значи ова е големо колку пола студио. И опасност е да се доведат луѓето во заблуда, погрешна представа да им се даде. Ја затоа го споредувам со тоа момче некој кој што го снема од интернет, затоа што кажа дека ќе го бараат, кој што објави дека во станот, во лабораторија, испитал дека има сиромашен. Многу е неодговорно, значи многу е неодговорно така се однесуваме кон јавните, кон информациите, значи кон јавноста, да пласираме работи кои што се тотална невистина или работи кои што, да речам, се полувистини или непроверени. Спекулација, едноставно, значи само да се предизвика нешто. Да не комплицирам, кажи спекулација. Спекулација. Одиме со последната снимка за денеска, малку оправивме терминот. Професорот Даме Димитровски за мерките кои што треба се преземат во оно, тој зборува најгенерално за возилата, меѓутоа мислам дека може се искористат дел од овие мерки за совети за тоа што би можело се преземе. Да ги мотивираме и да ги обучуваме луѓето да возат почисти горива, почисти автомобили и добро да ги одржуваат.
поделот на патната инфраструктура да има возможност, има добар јавен превоз, чист јавен превоз, со кој што ќе ги демотивираме да возат собствени возила и да има возможност, има добри велосипедски пешачки патеки, со кој што ќе ги користат возилата помалку. Главното прашање ваше кон мене, бидејќи јас сум професор по мотори, е зашто треба да направиме ке возилата. Или треба да имаме возила кои што имаат почисти горива, или возила кои што имаат почисти технологии. Во краткорочните мерки секако тоа ќе биде поминување на почисти горива, така што гасниве горива кои се достапни во нашата држава, пропан, бутан, природен газ, ќе овозможат скоро нула емисија на цврсти честички од возилата, особено ке оние возила кои што имаат голем возен циклус, превозници, такси, дистрибутери, кои што треба силно да ги мотивираме да поминат на гасни горива. А за понатаму очекувам дека ќе добиеме продор и на следни технологии, разни електрични, обновливи извори и слично, но тие сите ќе бидат врзани со начинот на кој што ние произведуваме струјата во државата. Возило електрично, кое што вози во градот, не е добро возило, ако струјата на која што се вози е произведена во, да речеме, рек Битола на јакте. Ето, ова е многу, многу добар поента, сосема, супер поента сосема за крај, нели? Тоа ми е многу јако, како она карикатура кога вози автомобил и излегува од него, нели, колку што излегува чад, издувни гасови, и самиот автомобил си вели, леле, колку сум нечист. И после вози возилото приклучено на струја, а во позади на рек или било, да, што, и чуре од него, да, многу повеќе, и возилото вели, леле, колку се чувствам чисто. Да, и само чувството ти е на, да, сменето. Да, да, да. Перцепцијата. Перцепцијата, да, да. Затоа мора ние да имаме како прво чисти производители, чиста производствена струја, па после да имаме употреба на струја или на возила кои што ќе бидат почисти. Меѓутоа, еве, Саше вози на газ, на плин. Плин. Плин, да. Ајде ќе го кажеш, има плин. Па добро. Смешно му е. Па на газ е. Плин. Така, добро, ајде, на плин. Не знам дали тоа би било решение, Саше, добро. Не знам дали тоа би било решение да се постават, да се стават возилата на плин. Имаше такви, да, предлози. Нула, нула емисија има. Имаше, да, предлози, нели, да се субвенционира плин. Плин. Не знам сега. Пропан, бутан. Ако тоа се случи, можеме да очекуваме да расте секој вторник да има регулаторната комисија одлучи за зголемување на цената на како се викаше, на плинот. На плинот, да. Па така ќе биде. Но генерално мораме да признаеме, мислам дека одлично, одлична препорака беше ова за оние кои што не слушаат, и мислам дека е добро ако слушале, за да знаат зашто се говори кога станува збор за загадувањето. Мислам дека бевме едукативни оваа емисија. Многу. Може би не беше многу провокативна, меѓутоа не мора да значи дека сите треба да ни бидат провокативни. По-провокативна за некоја мојата нова фризура. Да, да. Очигледно. Последам, следам, следам. Следам и јас. Не се шишам веќе, готово. Ја пуштам до тук. Меѓутоа беше едукативна. Се надам дека бевме интересни. Ви благодарам на сите. Мораме да се одјавиме. Веќе 11 минути сме надвор од терминот. Да, да. Тоа е емисијата неноќна програма на Универзитетското радио, која што е под водство на уредниците Игор Стојанов и Тони Михилов. Главниот одговорен уредник на Универзитетското радио е Игор Стојанов, а технички уредник на и нова издание Александар Максимов. Продукција Универзитетско радио УГД FM, 5 декември 2018. Останете во добро расположение и идната среда со нова тема и нови интересни содржини. Се гледаме и се слушаме. Чао.